Јас сум Неда. Како второ, еве едни прилично тужни вести за сите, допош не за сите. Школа почиња наскоро и по повод поваѓање од школу, ја имам спремено еден мейкап туторијал кој е најпригоден за школа, а сега ќе видите и зашто. Односно затоа што е многу брзо да се направи и не се потребни многу работе, а ипак изгледа како да нема шминка. Пуно од вас сум сигурна дека се шминкам за школу, ја не се шминкам, немам време за нешто такво. Така да ја мислам дека можеме да почнеме. Почињемо с ББ крему или ЦЦ крему, јаш не го знам разлика измеѓу тие две. Мада доколку ви сакате може и пудра, иако ја мислам дека пудра е превише тешка и има осеќај како цимент да има док се носи толку дугачко, така да ќе го ставам. И откако завршивме со стављање на ББ крему, ставljам коректор испод очи на неколку бубулици, после тоа го сетирам. Беше ме закочила камера и затоа не мога да го сниму, ама ќе ви ставам претходни видеа да видите како тоа изгледаше. После тоа идемо с бронзер кој ќе го ставам с исто четко за сетирање, само овдека и тоа е многу малку за да не биде превише нападна. Тоа е с бронзер, ред с истото четко, да го вратиме топлину у наше лице кој сме го покриле с ББ кремо и коректор, така да ќе ставам малку ружа природна боја, нешто превише нападно или пигментувано. Да, тоа е тој, а сега следеќи е дел на очи, и тоа почиња наши трикови, односно с четко за блендање ќе го земаме тој бронзер за да заштедиме време и само овдека малку ќе ставиме на преклоп на очи за да не биде ништо превише нападно, а ипак некако да ги нагласиме. Очи су нагласени, следеќи што ќе направиме е хайлайтер и за тој ќе го користиме поново овој четко с едно малку по-бронзано нијанса, што е поблиско до наш тен и ќе изгледа прилично природно. Пред тој, за да извлечеме што повише пигмент можеме, ќе го навлажниме четко, односно ќе го напрскаме с вода оддалеко. Добро, четка е навлажната и сега е време да ставиме хайлайтер. Хайлайтер на лице е готов, ќе земам од истој хайлайтер с истото тој четко и ќе ставам малце у унутрашен агол на очи. Така да с очи смо готови, односно останале само још трепке и уста. За трепке користам виткач за трепке и после тоа ќе ставам маскару која не е толку нападна, односно поприродно ги изразува мои трепки. С маскару само ќе покушам да не ги почнем трепке од почеток, него да притисну малку од озгора, за да ги нагласу повише краеви на трепке, отколку цели да ги извлечам. Маскара е готова, остана ни још сјај за уста, да нема да ставljам мат кармин. И тоа би било тоа со овој изглед. Надам се дека го најдете корисно, ако ви се свиеше можете лайк, субскрайб, ако не боже мој и тоа би било тоа. Видимо се следеќи видео, чао!